И крикот звучеше како шепот на големата болка и тага која надвисна во срцата на семејството, најблиските, пријателите и согреѓаните кои се собраа да го испратат херојот Мите. Наместо да го слушне првиот плач на своето првородено дете, плач и непријабол го придружија 30-годишниот херој до неговиот вечен дом. Реки од луѓе, реки од солзи му го чистеа патот до вечноста на момчето кое прерано замина, жртвувајќи го својот живот во пламените јазици за да ја спаси својата струмица од поголема катастрофа. Му пркосеше на огнот, но не и на животот. Истоштени и скршени од болка и во неголема тага, неговите соседи има уште добри збора за Мите. Херој може да се каже. Многу не е жално на сите. Нема што да кажем. Близо кумче изгуби име. Потресен си. У тај оген. Добар. Добар. Нема што да се каже. Фамилијата цела добра. Нема. Нема што да се каже за тие деца, за таа фамилија. Што да кажеме? Лошо, нема што да кажам. Мака ме е много. Многу ме е жал што не може да кортулисам, што да правам ето. На Бога бил помил. Громогласен аплауз за херојството и храброста го допрати младичот во неговото вечно почивалиште. Мите Георгиев во Црнина ја остави својата сопруга, која за два месеци на свет ке го донесе нивното прво дете, и остави својата мајка, својот брат и сестра, своите пријатели, својата струмица. Но струмица и струмичани за навек ја помнат храброста и подвигот на Мите, но и на Блажо и на Пано, кои сите прерано замина од овој свет, несебично борејки се против огнената катастрофа која се закануваше на градот. Вечна ви слава, херои!